храбар и силен позади телефонот, уплашен и кукавица на судот, внатре кога е присутен. Пронешниот председател на владата на Република Македонија, денеска председател на најголемата опозиционна партија, повторно побегна од правдата. Сето тоа го прави затоа што се крие очиглено позади партизираното судство, за мене и за сите нас нема никаква дилема за сето тоа, меѓутоа би кога се последните мигови на Груевски, верувам дека се последните мигови на партизираното судство. Ова судење е доказ дека тој секогаш нарачува насилство и линч врз политичките противници, особено врз оние кои што губи на избори. Исто така е доказ дека не е вистина тоа што кажа во јавноста, дека никогаш не е повикал на насилство, бидејќи може ше јавноста јасно да се увери за тоа како всушност е Никола Груевски. Сепак, се надевам дека правдата ќе победи, се надевам дека ќе биде осуден и они сите оние кои што му помагаат во овие злодела, затоа што без санкционирање на ова злодело не можеме се надеваме да излеземе од кризата во која што се наоѓа Република Македонија. Се уште верувам дека ќе бидат осудени тие кои што ги вршат овие насилства, затоа што 10 години цела декада се наоѓаме под терор кој што ги организира и кој што го спроведува Никола Груевски и неговите соработници. Дали има некои прашања? А овде сте во улога на уште преди и уште колку мина од општината? А има голем број на советници, голем број на оние кои што беа таму да не заштитат. Меѓутоа очигледно дека се прават сите процедури, трикови процедурални за да се одложи судењето. Следното е закажено крајот на јуни, со што јасно се гледа дека се одбегнува судењето, меѓутоа верувам дека се повеќе се скратува рокот на бегање од одговорноста, бидејќи доаѓа промена во Република Македонија. Како го коментирате тоа што господинот Груевски пристигна со обезбедување во судот и во придружба на портпаролот на влада? Прво не ми јасно како може да се дозволи влез во судство на неговото обезбедување, потоа влегува секогаш посебен влез, денеска влезе во сосема друг влез, не како сите нас. Тоа е едно демонстрирање на сила, демонстрирање на тоа дека се уште влада и така натаму во Република Македонија, но за мене е демонстрација на страф. Имав можност да го гледам, мислам дека се работи и го кажав тоа за еден уплашен човек кој што знае дека може би не е денес, може би не утре, но заутре ќе одговара се тоа што го правил. Ви благодарам много. Само што едно прашање, ако може потикнати од овој предмет во Врховниот суд се расправа за бомбите, дали ќе бидат употребувани како доказ или не, со оглед на тоа што во Врховниот кажа дека тие ќе бидат и дел од оваа доказна постапка? Што очекувате вие во тој контекст? Една од стратегиите на неговиот тим е да не се признаваат бомбите и јасно е дека се плаши од материјалите кои што ги има специјалното јавно обвинителство, материјали кои што докажуваат дека тоа е тој што нарачува политичко насилие, физичко насилие, односно и нарачува линч врз политичките противници, меѓутоа пак велам, се надам дека има правда во Република Македонија, или ќе има правда во Република Македонија и дека ќе одговара се тоа на што го направи. Благодарам многу.